Како функционира владата од моментот на распишување на изборите и кои се незините ингеренции? Значи, од моментот на распишување на изборите, владата има одредено ограничување на својот мандат, односно на активностите кои што може да ги спроведе и всушност според прецизно дадените ограничувања во изборниот законник, се владата би требало единствено да обезбеди континуитет на функционирање на државата. Тоа значи да не дојде до застој во се она што представува елементарен секојдневен живот, значи исплата на пензии, исплата на плати, соодветна достава на средства или воспоставување на одредени активности доколку има криза и слично. Значи владата не смее да спроведува ништо што би представувало нов вид на трошење од буџетот, ниту пак да превзема активности кои што би значеле некакви промени, нови законски иницијативи, нови програми и слично. Во законот е предвидено дека председателот на Република Македонија во рок од 10 дена од конституирањето на собранието треба да го довери мандатот на оној кој што ќе ја состави владата. Тоа кај нас се уште се нема случано, односно рокот истекува утре. Во меѓувреме сме сведоци дека одредени лица како Никола Груевски, Елизабета Камчевска-Милеска, Никола Тодоров, Гордана Јанкуловска и останати, значи се појавуваат во улога на премиер или како министри, односно според нивните стари функции. Што точно представува тоа? Па најверојатно тоа е само еден дел од она што представува мешање на лончињата кое што постои во нашата држава, односно мешањето на лончињата не се однесува само на мешање на партијата и државата, како што веќе сигнализираа меѓународните наблюдувачи во текот на последните, па и на неколку предходни избори, туку и мешање меѓу властите. Значи, наместо да имаме строга поделба на власта, на законодавна, извршна и судска власт, всушност во последниот период се создаде амалгам, кој што е под капата на владеачката или владеачките партии. Тоа амалгамизирање на власта, односно поврзување внатрешно на сите власти под една капа, всушност се рефлектира и во ова што значи прекршување на законот кое што се случува во постизборниот период. Многу е проблематично кога некој кој што е избран во највисокото законодавно тело, значи има највисока функција, пратеник, во исто време врши и друга функција и тоа е многу строго, многу прецизно, децидно дадено во изборниот законник, па и во другите закони кои што регулираат други функции. Меѓутоа, дадено и во законот за собрание, и во законот за влада и слично. Значи, се она што представува на било каков начин вршење на било која друга функција, која што би можела да се идентификува кај некој кој што е избран како пратеник, го загрозува пратеничкиот мандат. За да не се случи тоа, во Законот за собрание е дадена една многу децидна одредба со која што се вика во моментот кога ќе се види дека некој од избраните пратеници врши и друга функција, автоматски му престанува неговиот мандат како пратеник. Токму заради тоа што можна е многу голема злоупотреба, односно таков вид на кумулација на моќ која што не е дозволива во една демократска држава. Во меѓувреме го видовме министерот, да го условам, иако е сега нели пратеник Поповски на глобалниот безбедносен форум во Братислава. Потоа видовме Камчевска-Милеска во посета на Вања Лазарова во улога на министер за култура. Понатаму го гледаме Никола Груевски како присуствува исто така на отварање на објекти или пак Никола Тодоров најавува активности на Министерството за здравство. И самата рековте дека доколку се констатира дека вршат и други функции кои што не одат со функцијата пратеник, по автоматизам им престанува таа функција. Во меѓувреме се изгласа председателот на собранието. Дали нивните гласови можеме да ги сметаме за легални во најмала рака?
Па не се работи само и за нивните гласови. Значи, тие слободно можели и да не присуствуваат на таа седница, можели и да не гласаат, меѓутоа, самото тоа, дека постојат пратеници, кои што во основа не би требало да бидат пратеници, веќе ги прави манливи одлуките на собранието. Односно, највисокото законодавно тело се појавува како прекршител на законите кои што самото ги донесло и доаѓаме во една многу абсурдна ситуација во која што едноставно граѓаните со право можат да изразат многу голема недоверба кон своето собствено највисоко законодавно тело заради тоа што тоа самото не само што не ги почитува, туку и ги прекршува законите кои што ги донесле. Проблемот е многу голем, посебно кога станува збор за такви две високи функции, како што е пратеник и министер или пратеник и премиер. Заради, посебно кога станува збор за министрите, кои што како министри немаат имунитет, меѓутоа како пратеници имаат имунитет. И се создава сега еден многу голем проблем од правен аспект, доколку во овој период тие министри во функции, во вршењето на функциите како министри направат одредени прекршувања, дали на нив ќе се примени пратеничкиот имунитет или пак нема да се примени пратеничкиот имунитет. Односно, дали пратеничката функција ќе ги заштити на начин на кој што не би биле заштитени доколку се сметаат само за министри. Да не зборуваме за она абсурдно нелогично дека сами на себе треба да си одговараат, односно сами на себе можат на било каков начин да си изречат санкции, односно да си изречат недоверба. Така, само да видиме на чисто, дали тоа значи дека нивните гласови кои што биле дадени на гласањето за избор на председател на собранието на Република Македонија се неважечки? И нивните гласови и нивното присуство. Значи, доколку се изземат како присутни, тогаш треба да се види дали имало соодветен кворум. Со отсуството на опозицијата од конститутивната седница и изземањето на овие луѓе, значи, не само оние што ги набројавте, туку и неколку други, станува збор за повеќе од 10 луѓе кои што на овој или оној начин вршат други функции, е прашање дали на тој начин всушност не е направено прекршување од аспект на оно што представува легитимитет на одлуките на собранието. Така, кој во моментот вршител кај нас според законот на функцијата премиер? Па, токму заради тоа и се направени такви измени и во законот за влада и сите оние закони кои што ги регулираат организационите структурни моменти во министерствата да постојат заменици. Значи, замениците се тие кои што би требале да стапат во улога на министер, односно премиер, во моментот кога овој од било какви причини не е во можност да ја врши својата функција. Значи, било да станува збор за вис-майор, значи било да станува збор за болест, било да станува збор за криминално действие или за ваква ситуација. Значи, во моментов, сите оние кои што се избрани за пратеници би требале да ги отстапат своите други останати функции на нивните заменици. Така, согледно тоа дека овие луѓе за кои што премалку зборувавме се пратеници во моментот на собранието, односно во собранието на Република Македонија, дали тоа значи дека појавувањето во медиумите и на било какви настани под титулата министер или премиер е на некој начин лажно представување? И лажно представување и прекршување на уставот и на законите. Значи, апсолутно тоа е неправно делување, кое што би требало не само политички да се санкционира, туку може и наједноставно да се санкционира во рамките на правосудниот систем, заради тоа што значи прекршување на оно што представува и највисок акт во нашата држава, уставот и закони, па и подзаконски акти, односно деловници кои што се однесуваат на процедурите. Можете ли да ни кажете кои се санкциите во случај да се констатира прекршување нели на изборниот закон кои што би ги сноселе овие лица? Хубаво, тоа е многу нејасно. Тоа е многу нејасно кажано во нашиот
изборен законник и јас на вистина сакав да утврдам на кој начин би можеле да бидат санкционирани и слично, и не можев да најдам соодветно децидно, односно прецизно утврдување, заради тоа што има санкции доколку станува збор за представници на органи на управа и слично, меѓутоа не се спомнуваат министри, не се спомнува премиер, така што на вистина не би можела да кажам. Може би само мутанди с мутанди можат да се применат истите санкции како и за други функции, меѓутоа тоа веќе е прашање на кој начин би се регулирало. И за крај, во вашиот текст постизборни прекршувања упативте, односно сугериравте на новинарите да постават одредени прашања до овие институции на системот и лица. Едно од прашањата кои што би сакал да ви го поставам и вам е тоа: во кој закон се споменува континуитет во работата на владата кој подразбира можност за негирање на членот 8 од изборниот закон? И професор Кенајчевска, дали воопшто постои такво нешто? Јас не можев да најдам, затоа и го поставив тоа прашање, го оставив и како отворено и на мојот Facebook профил, заради тоа што човек на вистина некогаш може да пропушти некој таков израз, некоја таква одредба во обемната законска регулатива, меѓутоа досега не добив од негдека сигнал дека се спомнува таков вид на континуитет, и на вистина мене ме интересира, може би сум пропуштила нешто така, меѓутоа ме интересира дали постои закон во нашата држава во кој што се спомнува такво нешто. Ја не можев да најдам.